најде, ако тоа што го работи, го сака да го работи. Инаку ако не сака да го работи, тогаш седжа, нели, тоа ќе биде на сила работа. И не значи и дека ќе останеме ние во оваа работа, ние многу сме се менувале. Од пред, јас сум веќе 20 и повеќе години на факултетот како помлад асистент до сите скалила, едно сме работеле, сега работиме друго. Ги следиме трендовите кои што се во моментот. Во моментот главно е како да се реши отпадот и тој отпад да биде суровина за друг производ. Тоа е главно во светот. Без користење многу на енергија и на ресурси. Немаме во светот, планетата Земја нема веќе неограничени ресурси. Тоа е, затоа и кога дојдовме ние ги гледавме Lazy Bag-овите. Ние кај нас имаме еден дел кој што се занимава со, односно имавме еден проект, сега обучувавме студенти, имаше еден проект Green Lazy Bags, производство од текстилен отпад, и проектот беше да се добијат lazy бегови од различни отпади. Зборуваме од текстилен, мешавина со хемиски отпад, односно со влакна, со топчиња и така натаму. И пред некој ден имавме ино кафе на кој студентите ги презентира lazy беговите, имаше анкета, присутните одредуваа кој им е најдобар според облик, според удобност, според боја и така. Значи има веќе примероци? Не, ние ги произведуваме, ние имаме машини за мелење на текстил, имаме машини за шиење, имаме мини. Да. Ние на кај нас имаме на технолошко-металуршкиот факултет има многу, би рекол, индустријски или полуиндустријски линии за производство. Особено на текстилно инженерство, ние во подрумот имаме цела линија за шиење, зборуваме некои 15 машини, тоа се индустријски машини во кои што студентите шијат, го произведуваат производот. Кај една професорка го дизајнираат, кај друга го кројат, односно прават конструкција, кај третиот професор тие го шијат. И они на крајот добиваат производ и на крајот во јуни месец, секој јуни ние правиме модна ревија во нашите студии. Која што е позната веќе. Професорката Лидија Георгиева е моден креатор кој што е вработена кај нас. Каде може тоа да се погледне, како рековте? Таа модна ревија? На 19 јуни или 20 секоја година или во холот на факултетот или надвор ние правиме модна ревија. И вообичаено сите студенти од четврта, па може и од подолните, па имам некаде над 20-30 модели сигурно. А инаку како готови, оно што веќе сме го сработиле, може да се погледне на страницата Моден дизајн на Facebook. Таму се објавени слики и видеа. И ние имаме цели, тоа е едниот дел што го имаме. Во оваа мини лабораторија или мини погон кој што го имаме за добивање на Lazy Bag исто функционира. Во Fab Lab сега почнуваме еден проект за да рециклираме пластика и да добиеме 3D филамент од рециклирана пластика. Една цела линија за тоа. Од кој што понатаму ќе може да се прават производи од рециклирана пластика. Не е само да ја собереме. 3D филамент е оној репроматеријал што го користат 3D принтерите, за тоа зборуваме. Тој е доста скап. И затоа ние решивме ајде да видиме дали можеме да рециклираме. Земаме шишиња полиетилен терефталат, ги мелиме, ги топиме, добиваме филаменти, од него потоа правиме 3D производи. Сето тоа е во насока на решавање на отпадот. Оти не е само да се собере. Во Македонија најчесто ние го собираме отпадот. Па дури тука. Па го собираме, имаме, меѓутоа ништо не правиме понатаму. Оти на запад отпадот дури веќе се откупува затоа што тоа е ефтина суровина. И тоа треба да го правиме. Не само отпад од текстил, пластика, има отпад од храна многу. Во еден друг проект кој што работат Нина и Јована, имаме еден НАТО проект за добивање на униформа за војниците на НАТО, која што е мултифункционална. Треба да штити од оган, од UV зраци, од бактерии, односно од микроорганизми и да најчеленџинг е да детектира нервни гасови. Ние користиме исклучително хемикали од обновливи извори. Тие што се фрлаат, да речеме, од дрвна индустрија, односно од индустрија за хартија, од рибна индустрија, хитозанот и другите компоненти ги користиме, ги ставаме на текстил и добиваме мултифункционален текстил. Како лабораторија го правиме тоа. Так. Многу интересно. Прилично е широк. Вие зборувате сега само за еден институт.
Ние зборуваме за ние што правиме, дури и во тој институт има друга група која што се занимава со модна ремија, има друга група која што се занимава со шиење, со нови методи, односно со нови автоматски методи за шиење и така натаму. Трета група која што се занимава со механички текстил. Внатре сме исто прилично хетерогени, а да не зборуваме надвор. Зборуваме надвор од институтот или надвор од оваа насока. Затоа велам дека ние сме доста широки според тоа што покриваме.